Македонија е меѓу најефтините земји во Европа и е рекордер по ниски цени во многу категории, покажуваат податоците на Германскиот завод за статистика Дестатис. Германските статистичари ги анализирале цените на голем број производи и услуги во различни категории во 40 европски држави. Заклучно со март годинава, Северна Македонија е делумно поскапа само од Турција, а поевтина од сите други земји на европскиот континент. Дестатис ги анализира цените на храна, пијалоци, тутун, облека, енергија, транспортни трошоци, телекомуникации, културен живот и забава, како и хотели и ресторани. Речиси во сите категории Македонија нуди меѓу најниските цени, а во некои категории е убедливо најефтина. Дестатис прави споредба со другите држави во однос на платите и цените и заклучува: храната и безалкохолните пијалоци во Македонија се 62% од просекот во Германија, со што се најефтини меѓу сите 40 европски земји. Убедливо најефтини во Европа се и цените кои ги имаат овошјето и зеленчикот. За споредба, во регионот на Балканот, цените во Србија се на ниво од 86, од германските во Хрватска 76%, во Грција 67%, а во Албанија 77%. Што за оваа статистика велат граѓаните? Не верувам и јас во тоа. Зашо? Бути за нас е најскапа, нели? Ја сеја некаде може да е поевтина, но не знам. Исто, не. Ние јеме скапа храна, мали пензи, мали плати и тоа. Не. Колку е Македонија, колку се други. Македонија е најскапа држава. Во делот на енергетиката, заклучува Дестатис, 4 европски држави се поевтини од Македонија. Тоа се Турција, Србија, Албанија, Црнагора, а Унгарија има идентични цени. Во овој дел се пресметуваат цените на струјата, гасот и други горива. Дестатис анализа направила и во делот на телекомуникацијските трошоци, угостителските и другите услуги каде се наведува дека Македонија е поскапа од повеќе европски земји.